Откриена бандата сурови крадци кои пустошеа низ повеќе штипски реони. Полицијата подготвува кривични пријави за вкупно 11 лица, од кои дури четири се малолетни. Први на удар на полицијата се лицата кои пред неколку денови направија тежок инцидент на улицата Панче Караѓозов, кога нападнаа татко и син. Осомничени сторители на овие кривични дела се две лица на возраст од 26 и 41 година и едно малолетно лице, и против истите по целосно комплетирање и документирање на настанот ќе биде поднесена кривична пријава. Дивеењето на оваа банда беше причина за голем револт на жителите од улицата Панче Караѓозов, кои години наназад, за да се заштитат од крадците од своите домови, буквално направија кафези. Освен на оваа улица, криминална банда составена од седум лица, од кои четири возрасни и тројца малолетници, била ноќна мора и на неколку други улици во градот. Тие, утврдила полицијата, се одговорни за три тешки кражби извршени на дрзок начин, едно разбојништво и една тешка кражба. Осомничените на особено дрзок начин од оштетените граѓани одзеле мобилни телефони, ташна и парични средства, стекнувајќи се со противправна имотна корист од околу 50.000 денари. Од страна на полициски службеници, украдените предмети се одземени од сторителите и вратени на оштетените граѓани. Деталите за начините на кои биле организирани бандите и начинот на нивното функционирање се утврдува во полициска станица. По целосно расчистување на случаите, сите инволвирани се соочуваат со кривични пријави.